Македонски медиа сервис. mms.mk. Моја општина. Македонска каменица во соработка со Министерството за труд и социјална политика и Министерството за образование и наука ги подобрува условите за престој и настава во детската градинка Бамби и во основното училиште Кирил и Методи и гимназијата Миле Јаневски Џинґер. Во вредност од 105.000 денари се набавени нови столчиња и нови масички за потребите на детската градинка Бамби и нова информатичка опрема за потребата на наставниот кадар. Во основното училиште Кирил и Методи, после 35 години, за прв пат е променета фасадната столарија на првиот кат, во план е промена на фасадната столарија и на вториот кат, а во блиска иднина ќе се распише набавка за целосна промена на системот за греење, кој што е дотраен и долги години наназад претставува вистински проблем. Во гимназијата Миле Јаневски Џинґер е набавена нова машина за чистење на подови, која што ќе се употребува заеднички и во основното училиште Кирил и Методи. Минатата година направивме целосна проектна документација за енергетска ефикасност на основното училиште Кирил и Методи и според таа документација фазно ќе биде реконструирано училиштето, основното училиште Кирил и Методи. Во текот на минатата година целосно е ограден училишниот двор и е направено ново спортско игралиште во соработка со Рудник Саса. Оваа година се планира доопремување на новото игралиште и целосно осветлување заради користење во вечерните часови. Моја општина. Македонски медиа сервис. mms.mk.